Основното училиште „Славчо Стојменски“ од Виница самостојно се приклучи во акцијата за помош на настраданото население од поплавите. Изминатата недела училиштето собра одредена сума парични средства како донации, со кои вчера од Центроф Рута се испратија 1250 литри вода, како и храна, облека и други санитетски средства до поплавените подрачја во соседството. Во Основното училиште „Славчо Стојменски“ Виница со помош на наставниците и учениците се собраа парични средства кои што беа донирани за раселените лица во Србија. Се донира вода од Центро Бизнис во вкупна количина од 1250 литри. Акцијата траеше една недела, беше од претходната недела траеше, значи за една недела се собраа парични средства и одлучивме да бидат донирани во вода, бидејќи така беа насоките на Црвениот крст да се донираат во храна или во вода. Имаше нешто донирано и облека, облеката ја спроведовме исто така во Црвениот крст во Виница. Ова училиште е само уште едно во низата образовни институции кои изминатиот период дадоа максимална поддршка и придонес за што помасовна помош на настраданите од поплавите.